Спасот од летните горештини Кривопаланчани, особено најмладите, го бараат во градскиот базен. Одговорните велат дека паралелно со растот на температурите расте и бројот на посетители, а децата се оние кои најмногу се разладуваат и забавуваат на кривопаланичкиот базен, кој е отворен од 22 јули. Хигиената на водата во малиот детски и во големиот базен се одржуваат со филтер за прочистување и додавање на реагенси со дозер. Па оваа година сезоната започна со добра посетеност од 22 јуни. Градскиот базен е опремен со целокупната опрема што е потребна за базенот и сите реагенси кои се потребни за чистоќа на водата се додаваат со дозер во дозволени дози. Оваа година се прочистува нон-стоп со филтерот. Филтерот е уклучен 12 часа, нарочито кога е во полн ек со капачи и работи нон-стоп. Па посетители највеќе доаѓаат од помладите генерации до 17-18 години. За поголема безбедност на посетителите на градскиот базен активна е и спасувачката служба, која е задолжена за набљудување на капачите. Тие велат дека како и секаде и тука постојат правила и кодекс на однесување. Па вака, значи до 14-15 години сите малолетни деца треба да дојдат со родители, да си пазат и на нив, а за повозрасните ние сме тука, значи ги почитуваат правилата. Ги опоменуваме, нормално, не слушаат децата. Нема никакви проблеми. Пред се оваа сезона, за разлика од минатите, е поголем интересот, затоа што оваа сезона, како што можете да забележите, водата е почиста, потопла, посредена, се ставаат одредени хемиски средства, со што се одржува водата по време да биде чиста. Помалиот и поголемиот базен, барот, сендвичарницата, пристапните цени, игралиштето за кошарка, одбојка на песок и пинг-понг на отворено, како и чистата вода се главните адути на ова градско катче. Најмалите посетители доаѓаат со придружба, додека оние поголемите најчесто со пријателите и остануваат во текот на целиот ден, односно од 10 до 18 часот. Кажи ни, дали често го посетуваш градскиот базен? Да, често го посетувам. Со кого доаѓаш најчесто? Со другарите. Како го минувате времето? Дали останувате цел ден? Да, по цел ден сме тука. Што правите најчесто? Се бањаме, седиме, играме карти. Дали често доаѓаш на базен? Да. Секој ден? Не. Со кого доаѓаш? Со тата. Добра, а другарчиња дали имаш? Да. А дали знаеш да пливаш? Не. Добро, дали Само се лечам. А дали е убаво тука во малиот базен? Да. И големиот. Да, често доаѓам на базен. Со кого? Со мама, со другарки. Како го минувате времето тука? Па, седиме, се бањаме. Дали знаеш да пливаш ти? Да. Да, скоро секој ден. Со кого? Со другарката. И како го минувате времето тука? Па, супер, одлично се забавуваме. Дневниот билет чини 50 денари, месечниот 500, а сезонскиот 1000 денари.